Францускиот претседател Макрон го туркна Балканот кон Русија, Турција и Иран, вели поранешниот министер за надворешни работи на Бугарија Соломон Паси. Македонија и Албанија според него еден ден ќе станат членки на Европската унија, но прашање е со која брзина тоа ќе се случи. Влијанието на Кремљ се засилува, тоа ја убива демократијата, поддржувајќи го популизмот. Верувам дека кога претседателот Макрон вели не за Македонија, претседателот Путин го повикува своето политбиро и отвара шише најдобар француски шампањ, може би 3000 долари шише, и на сите им дава по една чаша за тоа не од Макрон. Да, ова може да биде можност да се рекламира шампањ на рускиот пазар, но на долг рок ова не е добро за Европската унија, ниту пак за демократијата. Тоа е, значи, пукање во колено. Како почесен претседател на Атлантскиот клуб на Бугарија, Паси порача на земјава дека кога физички ќе бидеме во НАТО, членството во Европската унија ќе биде многу полесна задача. Ке седите на иста маса со истите луѓе, ке зборувате со нив за истите проблеми. Нема да ве третираат како аспирант, како некој што чука на вратата, туку ќе ве третираат како еднаков член. Политиката е трговија со услуги. Штом сте во НАТО, вие ќе почнете да тргувате со услугите. Ќе станете дел од семејството, рече Паси. И председателот на Евроатланскиот совет Исмет Рамадани смета дека ЕУ е единствената алтернатива. Кога ќе одите на аеродромот во Скопје, нема да најдете ниту еден авион кој што лета преку Москва. Ово е одличен пример каде ние се стремиме и каде нашите млади се стремат. На завршната конференција на проектот Оспособување на младината за активно учество во процесот на донесување одлуки, претседателот Пендаровски побара да се донесе законска рамка која ќе им овозможи на младите да бидат позаинтересирани за обществените случувања и политичките процеси преку обезбедување подобри услови и перспективи.